Економската состојба во Република Македонија е стабилна и солидна и покрај 2,5-годишната политичка криза која владее во државата, оценува државниот секретар во Министерството за економија Анита Димовска. Истата се должи на реформите преземени изминативе години со влијание врз конкурентноста на македонските предпријатија, но и на позитивните економски движења во рамки на Европската унија како значајна дестинација за пласман на македонските производи. Спроведените реформи всушност ја доведоа Република Македонија на високото 31 место во светот според индексот на економските слободи, а во конкуренција на 186 држави, признание доделено од Американската фондација Heritage. Не може да не ја спомнеме за мене клучната реформа во даночната сфера, тоа е намалување и заедначување на даночните стапки кај персоналниот данок на доход и позначајно за фирмите данокот од добивка на 10%. Оваа реформа и покрај тоа што мина една деценија од кога е спроведена, денешницава покажува дека ги даде очекуваните резултати и значително влијаеше за подобрување на конкурентноста на македонските фирми, од причина што со намалување на даночните стапки, значи останаа повеќе средства кај фирмите, истите имаат можност нели да ги реинвестираат, во исто време остана 0% данок на добивка доколку истата се реинвестира и ова е исклучително значаен стимул за бизнисите. Се спроведе реформа во делот на укинување, условно речено, на бирократијата. Секоја година владата спроведува еден проект кој што се нарекува Учиме од бизнес заедницата, па низ непосредна средба со различни компании од различни значи области се детектираат кои се оние пречки во регулативата кои што ги оневозможуваат, условно речено, да напредуваат, па се превземаат соодветни активности секако по однапред спроведени анализи во кои што се вклучени државни институции за надминување на состојбите. На вистина постојат многу мерки кои што придонесоа Република Македонија вака високо да котира во овие извештаи, позади кои што стојат секако реномирани меѓународни финансиски институции. Република Македонија бележи раст од 2,4% од бруто домашниот производ во третиот квартал од 2016 година. Очекувајќи ги резултатите за последниот квартал од 2016, ваквиот раст дава за право да се очекува исполнување на проекциите на Министерството за финансии и Народната банка на Република Македонија. И во овој случај, значи мотор на растот е градежништвото, како и нели изминатите години, земјоделството и услужниот сектор, додека пак ако го анализираме бруто домашниот производ од расходна страна, може да констатираме дека двигател на растот се извозот и потрошувачката. Има конечни податоци за индустриското производство за 2016 година и при тоа можеме со задоволство да забележиме дека и покрај политичката неизвестност во која што се наоѓаме изминативе 2,5 години, индустриското производство бележи раст од 3,4%, што во голема дела, во голем дел се должи на гранки во кои припаѓаат дел од капацитетите во кои што работат во слободните економски зони, но секако солиден раст е забележан и кај некои традиционални индустријски дејности. Се очекува проектираниот раст на бруто домашниот производ за цела 2017 година да изнесува 3,5%, а за 2018 3,7%.